Даниел Трајчев е предложен за командир на полициската станица Виница од страна на мнозинството советници на Советот на општина Виница, но за изборот, итноста, но и законитоста на свиканата седница образложение побара советничката од СДСМ Марија Манасиева. Гледаме дека на листата доставена, листата на кандидати за командир доставена, има потпис само од министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, но не и од дополнителниот заменик министер. Би ви го дала законот и овој член на увид на секој што сака да го види. Молам за одговор. Благодарам. На поставеното прашање, Манасиева го доби следното образложение. Нашек на Советот да се произнесе. Значи, надлежностите на Советот се утврдени во Закон за полиција, во делот на избор на командир на полициска станица. Итноста ја образложи и претседавачот Ацо Ѓоргиевски. Итноста ја свикав поради тоа што и пред малку прочитав за недозволиво да биде полициска станица без командир, тоа е значи институција. На ова Манасиева констатира. Што значи, на оваа седница јасно и свесно ќе биде прекршен Законот за влада на Република Македонија. Затоа би сакала, како советничка, јас Марија Манасиева Зарковска, да биде внесено во записник дека се изземам од гласање и барам поединечно гласање, односно со име и презиме да биде евидентирано кој како ќе гласа. На крај, сепак се пристапи на гласање, пошто за командир беше предложен споменатиот Даниел Трајчев. Дали некој сака да земе збор по овој предлог? Бидејќи никој не се за збор, предлогот ставам на гласање. Кој е за овој предлог? Кој е против за овој предлог? Воздржани? Осум воздржани. Поединечно ќе ги наведете осумте. И четири иземени, три одсутни. Така е? Да. Добро, благодарам. Констатирам дека првиот, мисла, предлог Даниел Трајчев од Славе е избран од страна на Советот на општина Виница за предлог за командир на полициска станица Виница.